Денес над Македонија се раја, ново сонце на слободата. Македонците се борат за своите правдине. Македонците се борат за своите правдини. Одново сега знамето се вее на Крушевската република. Гоце Делчев Питоголи, Даме Груев Сандански. Гоце Делчев Питоголи, Даме Груев Сандански. Горите македонски шумно пеат, нови песни, нови весници. Македонија слободна, слободно живе. Македонија слободна, слободно живе. На 11. октомври 1941 година во Куманово и Прилеп пукнаа првите востанички пушки против окупаторот. Тоа беше знак за почеток на општонародно востание и показ на непокор и на херојски дух на нашиот народ. Почитувани присутни, на 6. април 1941 година, без објавување на војна, фашистичките сили ја нападнаа тогашна Југославија и за кратко време ја окупираа. Народите на Југославија, а со нив и македонскиот народ, не се помирија со окупацијата. На 4. јули 1941 година во Белград, Централниот комитет на Комунистичка партија на Југославија, на чело со Јосип Броз Тито, издаде проглас и ги повика сите народи и народности на Југославија во борба против окупаторските сили и фашизмот како најмрачна идеологија во 20 век. Во Македонија, а посебно на нашето подрачје, се спроведе бугарска окупација и воспостави бугарска власт. Историските околности во таа година на Втората светска војна погодуваа за создание и за разгорување на широко и масовно партизанско народно движење и кај нас на Комановско подрачје, како и ширум Македонија. Најзначајниот мотив кај народот за такво нешто беше вербата дека низ борбата против окупаторот ќе се извојува национална и социјална слобода на македонскиот народ, како и неговата државност во рамките на заедничка федерална југословенска држава. Денес ја одбележуваме 84 годишнината од почетокот на востанието на македонскиот народ. Имено, кумановските комунисти и напредна младина го прифатија прогласот на Комунистичка партија на Југославија и веднаш отпочнаа со преземање на потребни мерки и активности за подготовка и создавање на услови за вооружена борба и други облици на отпор против окупаторот. Во текот на месец септември 1941 година во Куманово е формиран воен штаб кој подготви конкретни воени задачи кои требаше да ги изврши, и тоа: обезбедување и регрутирање на борци, создавање на партизански бази, обезбедување на оружје и друго. Ваквите активности на воениот штаб и на партиска организација дадоа резултат. Беа создадени услови во текот на месец октомври за формирање на воени формацијски единици, се формираа двата партизански одреди, и тоа Козјачкиот и Карадачкиот. На 11 октомври, под многу отежнати и сложени временски услови, борците на двата одреда се собраа кај местноста Менкова Колиба, Карадачкиот одред, и кај Студена вода, Козјачкиот одред.
Основна задача на борците од одредите била да го информираат населението за состојбите под бугарска окупација и да го повикаат на заедничка борба против фашизмот и домашни предавници до конечно ослободување на нашата земја. Меѓутоа, поради непријателско дејствување на домашни предавници и недоволно воено искуство и познавање на партизански начин на војување, одредите мощне бргу беа откриени и на 14. октомври 1941 година во утрински часови во село Белановце од страна на многобројната добро вооружена бугарска војска беше нападнат и разбиен карадачкиот партизански одред. Поголемиот број од неговите борци беа убиени, а останатите заробени. Козјачко-партизанскиот одред на 17. октомври 1941 година ненадено се судри со бугарската војска и полиција во селото Малотино, при што одредот беше разбиен, неколку борци загина, а неколкумина беа заробени и спроведени во затвор во Куманово. Првите истрели на Козјак и Караdak од страна на борците на кумановските партизански одреди против окупаторот го означија почетокот на вооружено востание на македонскиот народ против фашистичките окупаторски сили и воедно борба за социјално и национално ослободување на македонскиот народ и создавање на сопствена македонска држава. 11. октомври е денот на народното востание на македонскиот народ. 11. октомври е стожер на македонската борба за слобода, символ што на своите гради гордо ги носи темелите на нашата државност. Овој значаен датум од 1941 година за секогаш ќе остане врежан во богатата историја на нашиот народ, кој ја создадоа храбрите борци од Козјачкиот и Карадачкиот и многу други бројни партизански одреди, кои ги водеше храброста и непоколебливоста во единствената замисла да донесат слобода и правда на својот напатен народ. Силната волја и одлучност стоеа над фашистичките окупатори, што беа пресудни конечно да се оствари долго сонуваниот сон за самостојна држава. Одаваме почит денеска не само на Кумановскиот и Карадачкиот одред, туку на 25.000 жртви кои што Македонија, македонскиот народ и сите етнички заедници ги дадоа и учествуваа активно во Втората светска војна во борбата против фашизмот и најголемото зло на 20. век, кое што гледаме дека и до ден денеска, за жал, на светски рамки се уште не е исчезнато. Првата пушка во Македонија пукна во Куманово и во Прилеп. На 11. октомври започна востание како израз на револуционерните тенденции на еден народ, обединети во заедничка намера и мисла за слобода во независна држава, во која сите заедно ќе можеме слободно да дишеме и да функционираме како денеска. Тогаш конечно ги отвориме портите на слободно домашно катче. Одлуките на првото заседание на АСНО во 1944 година донесоа остварување на вековната македонска желба за собствена и независна држава. Тогаш влеговме во една силна федерација, денеска сме тука како независна Македонија. Затоа денеска имаме можност, но пред се и чест, да им укажеме почит на сите херои кои ги дадоа своите тогаш млади животи за слободата која што ние денеска имаме. На Христијан Карпош, на Магдалена Антова, на Бајрам Шабани, на Мирче Ацев, на Мите Богоевски, Цветан Димов, Раде Јовчевски Корчаген, Кузман Јосифовски Питу, Ибе Пали Куќа и многу други херои кои што многу не задолжија. Денеска имаме обврска да застанеме непоколебливо во одбрана на аманетот, спроведувајќи ја светата должност за обединување на сите наши граѓани, на сите македонци, албанци, срби, турци, роми, власи, бошњаци во едно праведно општество, бидејќи сите дадовме заслуга за тоа што денеска го имаме. Да се потрудиме да го сочуваме Куманово, но и наша Македонија и нашата богата историја на револуционерен и херојски град, кој долги години одржува мултиетничка средина за пример,
преку хармоничен соживот на бројни етнички заедници. Денеска достоинствено одбележуваме 84 години од историското народно востание, сеќавајќи се на борците кои ни ја подарија слободата и кои со светол пример за самопожртвуваност и истрајноста во својата човечка намора не водат по нашиот пат. Ние сме безбројни. Безбројни сме ние. И во нас металниот повик на бурата звони. Со бодрост, со младост и со вера, обземани сме ние, деца војноборни. Со раце надежни и железни гради, во кои виорот на бурата пее. Со жарот на нашите срца млади, чекаме борбата да зататни. Нашата борба ќе биде моќна. Громовно таа ќе збори. За се што нашите срца кријат, за се што во нас гори. Од нашите раце ќе запее трудот наш. Ќе биде тоа песна, низ времиња носена. Во најмачни беди задоена, одгалена. Во таа пламена, лута борба родена. Партизанска колона. Вечер е тиха, дремлива. Нечујно гора шумоли. Месец сред гранки сонува, звездите солзат на небо. А рана, пролет пргава, раскрила убост моминска. Снага и шума борова. Очи, бистри кладенци. Лице, пупка трендафил, а коса треба зелена.